Прашањето за уредување на православните гробишта ќе биде решено. Се најавува изградба и на капели за двете верски заедници, а за црква во центарот на Тетово верниците ќе попричекаат, додека се реализираат останатите приоритети. Ова го најави градоначалничката на Тетово Теута Арифи по средбата со тетовско-гостиварскиот владика господин Јосиф. Општината во рамки на своите надлежности е спремна да даде сè што треба, придонес во однос на стандардизирање на гробиштата, затоа што тоа е една цивилизациска потреба за сите граѓани и ние тоа ќе го направиме во рамките и во текот на мандатот. Тетово како град се соочува со многу сериозни проблеми во однос на стандардите на нашето и квалитетот на нашето живеење. Затоа приоритет за нас е дефинитивно прашањето на водата, прашањето на сметот, прашањето на подигнување на стандардите во градот, прашањето на гробиштата, прашањето на капелите на двете страни, додека сите други прашања, мислам дека откако ќе ги решиме овие прашања, се прашања за кои може да се разговара. Останува прашањето отворено. Јас го пренесувам само ставот на православните верници кои ги застапувам во оваа моја епархија која Бог ми ја дал. Со градоначалничката договоривме дека прашањето ќе остане отворено за понатаму, се надевам дека ќе најдеме соодветно решение во однос на ова прашање. Сепак градоначалничката кажа дека има многу прашања кои што треба да се решат, но јас го пренесувам ставот на нашите православни верници дека тие сакаат нов храм во општина Тетово, во новиот дел, претпоставувам. Со се надевам дека Господ ќе сака со тек на време и тоа да се случи, да имаме нов храм во Тетово. Ова беше прва средба на полошкиот митрополит со тетовскиот градоначалник, на која му беа пренесени честитките за престојните божиќни празници.